Под силниот замав на пандемијата, дел од хронично болните повторно оставени сами на себе. Покрај тоа што се вратија на работа, иако спаѓаат во ризичната група, диабетичарите се жалат дека по кој знае кој пат инсулин во државата нема. Континуирано имаме недостиг од инсулин, а здравствените власти се чини и не се премногу загрижени. Денеска разговарав со центарот за диабетичари и они што се така ми го потврдија дека нема инсулин, понеделник или вторник ќе дојде. Значи, за нас секоја недела е понеделник и вторник. Значи, ние немаме конкретно, ние треба да бидеме секоја снабдени со инсулинска терапија. Значи, ние се соочуваме секоја со проблем со инсулин, али еве сега, на сред пандемија, на вакви бројки, на ризични групи, да нема инсулин, ми сме без работа, едноставно. Оставени сме на милост и немилост сите диабетичари. Сега нас ни преостанува и идната недела, да видим, а до идната недела Бог да не чува. Наспроти загрижените диабетичари, здравствените власти, свесни за проблемот, уверуваат дека истиот бил надминат. Имаше еден краток застој во доставата заради промената на директорот на Малмет и потребата да депонира подпис, меѓутоа тоа се надмина. Имаше сосем мал еден временски период, практично од ден или два, меѓутоа сега е овој процес нормализиран, не само за инсулинот и за некои други лекови. Предходно, заради немање интернет, диабетичарите во поликлиниката Јане Сандански не можеа да добијат и рецепти за инсулинска терапија. Вкупниот број на диабетичари во Македонија изнесува 125.000, од кои 45.000 се на инсулин. Од нив 500 се деца до 18 години.